На 7000 лица од источниот регион им се заканува живот без иднина. Станува збор за граѓани на возраст од 45 до 65 години кои воопшто не работат ништо. По општини нивниот број изгледа вака: Берово 900, Виница 572, Делчево 946, Кочани 2105, Пробиштип 707 и Штип 1663. Дали можат младите и старите исто да работат? Не, кај можат исто се гледа. Како може млади и стари исто да работат? Секојаш по-младите ќе најдат по-лесна работа. Старите имат по-искусство, по-пракса. Младите, кога стекнат пракса, по-тешко е. А иначе у сила, по-сосилни младите. Од тука тие не се атрактивни за работодавачите, а шансите да отворат собствен бизнес им се минимални. За намалувањето на невработените во државата имаме повеќе активни мерки за вработување на млади лица, на постари лица, имаме за вработување на корисници на социјална помош. Во вакви услови, кои се шансите на овие луѓе за работа? Никој не сака, кој ќе сака стар човек? Старо магари и стар човек, кој сака? Тешки времења се плюс, на младите повише имаат преднос. Ова не е ново, па за оваа категорија невработени има стимули. Во најава е за некој нов закон кој ќе ги опфане постарите лица, каде што се предвидело ослободување од придонеси за пензијско и здравствено осигурување зависно од категоријата на постарите лица од една година до три, па и до пензионирање. Но и покрај сите напори се чини дека за оваа армија луѓе шансите за работа се мали. Нивни дополнителен проблем е и иднината. Бидејќи без работа сега, тоа значи и без пензија некогаш. Ова е гарантиран животен неуспех за нив, но и за државата, која не може да се надева на ништо добро ако народот не работи.